Нема поголема благодат да си верник, нема поголема благодат да си муслиман, да си благодарен на Аллах за оджелле и да си задоволен со оно што Аллах ти го одредил. Послушай го сега пример, неверски. Јас секој пат не сакам да видам традиционален оджа или класичен, или цело време да збориме дженем, дженем, чекај, ми на дунјаво дженем и тамо дженем, чекај. Да го искрасим овој дунјалук прво овде, каде уживаме, па после шал и тамо. Еден антрополог. Антрополог значи човек кој патува по земји и кој истражува култура, традиција, цивилизација на некој народ. Тоа се кај антропологија. Антропологија. Вика, бил во Африка. И во Африка, нормално, секој пат, Африка е синоним на сиромаштија, на беда, на глад. Така. И вика, земал една кошница, ја наполнил со плодови, со банани, со круши, со јаболка, со киви, со разни работи, и ги ставил ке едно дрво. Ги повикал деца од племе, и ми рекол, гледате, ќе застанете на оваа линија, она има кошница со јаболка, со банани, со круши, со овошје. Че се надпреварувате, че тршате. Кој ќе стигне прв? Тој ќе ја земе кошницата. Не му ќе му припадне таа кошница со овошје. Види, деца, јас кажувам често пати, нам не ни е потребно многу знаење. Нам не е потребно само свест. И вика, на чудење, на антропологот, децата се фаќаат сите едно по друго за рака и тргнуваат сите заедно и сите заедно фаќаат кошницата. И тој се чуди антропологот од Европа. Кај јас ви реков да се надпроварувате да доби еден цела кошница. Рекле, Убунту! Убунту! А, што е Убунту? Убунту во племето на Африка Коса значи среќен сум кога се среќни другите. Постојам зашто постојат другите. Не јас, туку ние. И вика, тоа племе му даде лекција на тој антрополог. Нема кај нас јас во исламот. Нема во исламот постојам ја. Или мене ми е добро, па не ми е гајлен за друг. Нема во ислам тоа. Ние ќе бидеме среќни, како верници, како муслимани, кога ќе бидеш и ти среќен. Кога и ти ќе живееш, кога и ти ќе имаш, кога ние ќе делиме заедно среќата. Тоа е среќа. Кога заеднички се дели нештото. И тој вика, тој израз на убунту, значило, постоја бидеш и постоиш. Знаете кога?